И оваа година, како и претходната и многу пред нив, браната Речане останува без јасно прецизирана динамика за изградба и рокови кога би можела да биде завршена. Како некое проклетство да надвиснало над овој капитален водостопански објект, за кој стручњаците предвиделе дека носи повеќекратни придобивки за регионот и државата. Денови упативме прашање до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за тоа дали се одвиваат градежни работи на браната и со која динамика. Во одговорот за активностите околу браната Речане сме информирани дека моментално се работи на влезниот тунел на браната. Работите се одвиваат согласно утврдениот план. Воедно во тек е изборот на надзор, отворањето на понудите за избор на надзор е закажано за 2 јули оваа година. Во буџетот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство предвидени се средства за активностите за браната Речани. Министерството останува посветено на овој важен проект, но за сега барем не прецизира во колкави средства и што ќе се реализира до крајот на оваа година. Инаку, браната Речани е камено-насипна брана со височина од 80 метри, широка 10 метри и во основата долга близу 280 метри. Вкупната сума за изградба на браната беше проектирана на 1 милијарда и 800 милиони денари, а досега се реализирани 40 до 50 милиони денари. Хидросистемот Оризарска река е голема и долгорочна инвестиција, моќно значајна за овој микрорегион на кој се очекува да му обезбеди поквалитетен и подинамичен економски развој. Но прашањето е која генерација локално население ќе ја начека нејзината реализација. Сегашните моќне тешко.